Од денеска па до понеделник во Македонија ќе биде многу топло поради присуство на субтропски антициклон, потенцираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Имаме почеток на летен период, кој што ќе биде одбележан со високи температури, така да температурите насекаде во држава ќе бидат во пораст. Кои температури може да се очекуваат? Без поголеми промени ќе биде и во четврток, а веќе од петок и за време на викендот имаме стоплување за 2 степена и во штипското подрачје очекуваме да достигне 39 степени. Во која мерка од ова се однесува на источниот регион, секако и Штип? Во штипското подрачје ќе дува умерен до засилен северен ветер денеска и утре, во среда ќе биде со помал интензитет и ќе допринесе да имаме во штипското подрачје дневната температура да достигне до 37 степени.